Три сообраќајни несреќи за време на празниците се случија на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип. Билансот е 5 мина тешко повредени, над 20-тина со полесни повреди, а причината е голема материјална штета. Првата сообраќајна несреќа се случи в недела попладне на клучката од регионалниот пат Штип село Софилари и магистралниот пат Штип Радовиш. Таму се судрија автомобил Дачија Логан со прилепски регистарски таблици, управувано од 58-годишниот ВП од Виница, и автобус со кочански регистарски ознаки, управуван од ЛГ на возраст од 32 години од село Спанчево. Во незгодата со тешки телесни повреди, фрактура на подлактица, ръбет и карлици, се здобиле возачот и сопатничката во автомобилот, кои по укажаната лекарска помош во медицинскиот центар во Штип се пренесени на лекување во клиничкиот центар во Скопје. Лесни телесни повреди се констатирани кај 17 патници од автобусот. При извршениот увид во несреќата не било констатирано присуство на алкохол во крвта на возачите. Истиот ден, 30 април, во попладневните часови сообраќајна несреќа се случи на планината Голак, каде се судриле два теренски моторцикли, едниот управуван од 26-годишното лице со иницијали НК од Делчево, а вториот моторцикл управуван од 29-годишниот СГ од село Звегор, Делчевско, при што едниот моторцикл се запалел и изгорел. Во незгодата двете лица се здобиле со тешки телесни повреди, НК со повреди на градниот кош и главата, додека СГ со фрактури на левата бутна коска и левата рака, како и повреди на главата. Лицата прво се пренесени во јавната здравствена установа Делчево, од каде по укажаната лекарска помош се префрлени на лекување на во клиничката болница во Штип. Вчера вечер сообраќајна несреќа се случи во центарот на Штип, близу камениот мост, се судриле два автомобили. Едниот Мерцедес со бугарски регистарски таблички, управуван од лице без положен возачки испит, и автомобил Шевролет со штипски ознаки, управуван од лице под дејство на алкохол. Билансот од вчерашната несреќа е тешко повредена со патничка од едниот автомобил и двајца со полесни повреди. Освен сообраќајните инциденти, празничниот викенд на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип се цени како мирен, со ретки нарушувања на јавниот ред и мир и без пријавени кражби или други криминални инциденти.